Поставете прашање слободно кој сакате. Зашто е протестот? Протестот денеска беше за прво и основно да се сопрат уставните измени, против промена на името и против сите хунташки методи кои што се спроведуваат во континуитет. Значи протестот пред се беше инсталација на камп, но како што гледате, ова е веќе втор, трет пат како сме спречени, меѓутоа овој пат наинфлагрантно, со тоа што возилата дигалки се попречени со самото излегување од нивните гаражи и се пратени на технички преглед, а опремата со бината, озвучувањето, агрегатот и сите други светлосни рефлектори и така натаму го сопреа, требало да иде на технички преглед. Возачот покажа дека е регистрирано че се исто исправно возило, меѓутоа полицајците, како да кажам, простете ми на израз на сленг, глумат лудило и велат не мора да иде на технички преглед и ќе бил казнет за претовар. Треба на некоја вага да го мерат, не знам како оди таа процедура, меѓутоа одговорно тврдам дека камион 5 тонец е товарен 2,5 тона. Нема никаков предавар, нема ништо, нема технички преглед, сето тоа се класични малверзации на хунтата да го попречи протестот. Се паркира, може да се сфрити да видите како се паркираат таму коли кои што на сите раскрсници го сопираат движењето на било кое потешко возило. Во градот има преку 10 патроли кои што го попречуваат движењето на потешки возила, сите ги легитимираат и ги препраќаат кој на технички преглед, кој така натаму. Многу луѓе се сопрени, цела колона поврка е сопра и ги прешуваат луѓето, ги легитимираат. Јас извадив телефон да снимам. Мислам дека отиде дел од видеото лайв стриминг, ми го бутнаа телефонот, ми го скршија. Не знам, одреден полицаец таму го снимивме, ќе покренеме против него кривична пријава, лична, за нарушување на самиот дел од протестот, но и за физичко загрозување. Немаше никакво право, ми удри по рака, ми го бутна телефонот, на други двајца дечки им ги одземаа телефоните, им ги прегледуваа. Викам, по кој основ приватен телефон му го прегледува? Значи, дали имаш судски налог, дали имаш, не дај ми го телефонот. Силни, матни, бутаат, ги избутаа луѓето. Едноставно се влева страв во коските на луѓето и оние кои што луѓе сакаат да дојдат на протестот беа физички спречени. Одредени џипови со затемнети стакла, претпоставам дека се алфи, излегоа, ги сликаа луѓето, ги малтретираат, значи сатанистички методи. Не знам како да ги објаснам другачие, заплашување, ова во најцрен сталинизам, Иди Амин, не знам кај го има ова. И како што можете да видите, помалку луѓе се собраа, меѓутоа ние не се откажуваме. Продолжува нашиот протест. Македонија, македонско, македонци. Тоа е нашата црвена линија.